Што е, бе? Маца појела језик! Сакам, вика, плава женска, многу јака, вика. Отвора некое девојче. Боли грло, епо е. Стефан, Тино и Атанас прават стендап у Тајланд. А, се испотив, не можам, брат. Не, прости ми, Господ. Цица, цица, ано, мајце, сакало. Влегуваш Турец у бар. Го знаеш со двете змии? Не можам да го докажам. Зашто? Зашто така одлучи? Кај дојдов ја? Дечки, камери идат, ако сме спремни сите, ајде акција. Чекај, чекај, лаве. Ако барем еднаш си се насмеал на досегашните виц битки, стисни лајк, шер и сабскрајб. 3 секунди. Ајде, викнете поубаво, не слушаме, не ни треба клап. Акција! Добро, бе, не сте, здраво, Тамара. Кај дојдов ја? Добре ми дојде. Добар ден. Добар ден. Не, абе, добри дечки се овие, реално. Значи, Сарански се ги знам сите. Да, кога имаат Само тебе не ги знам. Врска, да, треба да го, да. Ти кој беше, дечко? Нема врска, Лазаров. Мајде Шериф. Стефан, гледаш, збунив. Ости ме, Стефан Лазаров. Ти си Стефан Лазаров? Слушај се, у очи само треба да ме гледаш и да не се смееш ја додека зборам. Добро. Мислам, ги знаеш правилата. Не ги знаеш. Имаш правила? Да, на играта. Не знам, не сум гледал. Чекај, да, шалам, чекај, чекај, знам све, чекај, ајде. Те имам простудирано. Ајде. Анализа ми правиш? Анализа ти правим. Добро. Ајде, ја кажувам прв виц, така? Добро. Да, зашто? Океј. Зашто така одлучи? Зашто така треба? Зашто Кента? Земи воздух. Се среќаваат двајца другари после долго време, се немаат видено. И кај си бе, брат, вика, те нема. И он вика, е, бре, брат, шетам натаму, наваму, секој ден. Па шо ти бе, брат, вика, зашто вака деткаш, вика, ти не зборуваш вака. Абе, ќути, вика, станав едно сабајле и почнав вака да збор. Абе, вика, чекај, вика, ја имам еден бајач, вика. Ќе ти го дам бројот, вика, дојдиш кај бајачот, вика, ќе те среди, вика, уживај. И овој оди кај бајачот, тропа на вратата, отвора некое девојче. Здраво, здраво, вика, ми треба бајачот. А, вика, татко ми го бараш. Сега ќе го викнам, ќе му се... Тато! Оди, те бара еден човек. Не можам да го докажам. Не можам. Ајде! Готово! 1-0. Се појавува брат ми одозгора. Вика, ало, абе не ти! Вика, тато ни треба. Зашо? Кој го бара тато? Се појавува таткото одозгора. Шо е работа? Кој ме бара? Се вика, ој, те бара човеков, мана и него. И вика, доктор, вика, не знам, нема врска, месец дена оди на терапија, се среќа со дечко. Брат, вика, беше ли го, како пове? Бе, си матери. А, се испотив, не можам, брат. Раце ми се испотив, не можам да докажам, брат. Како издржа е? О, зад ме завали, жими се така. Не. Предогледал. Тип некој се буди сабајлето, го боли грло, го утепуе. Стануе. Знаеш? Како може да биде шо го Имам еден другар, вака стално пишуваше вицови. Ајде, ајде, докажи го сега. Го знаеш? Докажи го, докажи го. Беше. Го знаеш? Не го знаеш, ама кажи ми сега дали го знаеш. Што го погледаш? Докажи го, ајде, докажи го. Кажи дали го знаеш. Не. Знаеш. Ајде. Морам да го докажам. Да, да, морам. И вика, ме боли многу грлото и му вика, најди некоја доилка, вика, ако ти прсне, вика, малце од млекцето, ти проаѓа одма. Го знаеш? Докажи го. И вика, Наоѓа он некоја самохрана, што ја знае другарка, и се јавува и вика, вака и вака, вика, а, здравје. Им се работи, вика, никаков проблем, дојди. Доаѓа, седнува и ова се станува незгодна ситуација. Прска вака кај него, не може да фати, не може да лоцира ова, вика, е, добре, де, цицни малце, ајде, му вика. Вика, почне да цица човекот. Цица, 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 ано, ај се сакало. Убаво и дошло. Да не сакаш уште нешто друго да ти дадам? Може. Кекс. Зашто го изедов на вицов? Зашто го изедов на вицов? Ле, ама знаеш што следи? Знаеш што следи? Значи, знаеш. Чекај, го знаеш или не? Го знаев. Е. Джеки Чен фаќа златна рипка. И златна рипка: Джеки Чен, му вика, ја морам тебе да ти исполнам сите желби на цел свет. Вика, не, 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 мене не ми требаат желби, јас сум Джеки Чен. Не, баш напротив, молим те, легенда си ти. Една барем желба, ајде, вика, една, добро, вика. Сакам, вика, плава женска, многу јака, вика, многу убава, ама да има една помала цицка, а една поголема цицка. Зашто? Па јас сум Джеки Чен. Леле, прости ми, Господ. Леле, колку е глуп, брат. Добре. Ау. Го знаеш со двете змии? Не. Шетаат две змии. Че шетаат две змии по улица. Едната вика на другата: Слободанке, ние отровни сме? Вика: Да, мори, Василке, зашто? Се каснав. Леле, колку е добар, брат. Добар. Леле, колку е добар. Стефан, Тино и Атанас прават стендап у Тајланд. И завршува стендапот. И седат у барот после тоа и три цури им се пуштаат тука, вака, така, на шанкот. И заглавуваат вечерта со нив, ама спијат у апартмани, буквално еден до друг, овака, три апартмани и зидовите се многу тенки, се се слуша. И у првиот апартман Стефан, вториот Атанас, третиот Тино. И Стефан унатре, мава, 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 и едно време ја фаќа доле и почна да вика: „Леле, дечки, колку е тесна!“ И Атанас го слуша. Ја фаќа и он доле и вика: „Леле, дечки, колку е водена!“ И Тино ги слуша. Фаќа он доле: „Леле, дечки, ја ја пробив!“ Секогаш имам еден виц кај што Тино го јаде. Морам да го кажам. Морав. Папагалот многу ги псуел мшиите што проаѓале доле. Знаеш? Како снимате? Како која помине, она неа одозгора. Е, јебе. Го знаеш оној твојот? Е, вчера со пет беше. Проаѓа друг. Е, море, еј, да знаеш ти, глупачо една. И више се буни комшилуков. Знам. Престани. Се буни комшилуков, сака идат кај овој, вика, дај, прибери го. И иде овој му кажа, вика, слушај, нема смисла, да, стварно, вика, им пречиш, вика, ги вреѓаш, не си нормален. Абе, што бе? Ево ми тебе и нив. Абе, стварно ти кажам. Ако следниот пат се деси вакво нешто, ќе видиш. И пак се дешава истото, и он доаѓа и го се го те правам гавран. И го прави црн. Црн го прави, го мачка. И искача. И овој проаѓа се. А, шо ја јадел гомна највише. А, што е, бе? Маца појела језик? Па сум смокинг со и не правам муабет. А, браво! Ле, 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 ле. Влегуваш турец у бар. И гледа една богомилка. И вика, а цел живот кажуваат за богомилките како се ебат, вика. Мора да ебам богомилка, нема шанси. И се пушта. Ја врзе, ја врзе. И завршуваат у кревет, тука хаос, и овака, у тоа гнездото таму ше. И завршуваат. И богомилка напалија на цигара. И штурецот почна да се тресе од страв. И му вика, што се тресеш, бе? Абе, вика, слушнав, вика, дека богомилките после секс си го јаделе партнер. Шекер ужива, бе, тоа, ма, тоа женските. Oh my God! Глуп беше, а се насмеа. Многу, многу. На р. Што ми